Жителите на општина Богданци изгласаа стопирање на изградбата на рудникот Казандол во Валандово. Освен против работата на овој рударски комплекс, кажаа и против отварање било какви рудници во нивната општина. На референдумот денеска во општина Богданци гласаа околу 4200 граѓани од запишаните 6918, од кои дури 98% се изјасниле против Казандол и рудници во нивната општина. Казандол мора да се стопира. Не е дефинитивно, него мора да се стопира. Зошто тоа го викам? Гевгелија изгласа на референдумот дека не сакат рудници. Ние изгласавме дека исто така не сакаме, тоест Казандол мора да се стопира, тоест да се затвори. Дојран и Валандово го изгласа, тоа се цирка некаде околу 50, 60 илјади луѓе. Ако 60 илјади луѓе не сакаат рудник, не знам која власт нема да застане за тие гласови. Граѓаните што ги анкетираше Телевизија 24 не сакаа рудници. Се плашеа за нивното здравје и сметат дека овој еколошки крај ќе биде загаден. Ова неправда која е направена на целиот југоисточен регион на Македонија, да се исправи и да се поврати југоисточниот дел на Македонија да остане една оаза, зелена оаза. Опасна е таа работа. Опасна е заради тоа што овде ние не можеме да произведуваме компјутери, коли уште помалку. Ние сме рурална средина, општината Богданци, Гевгелија, Дојран и Валандово се земјоделски општини. За стопирање на рудникот Казандол, кој се гради и треба наесен да почне со работа, идната недела ќе гласаат и жителите на општина Дојран, додека валандовчани ги доставија потребните потписи до општинските власти за распишување референдум за или против рудникот Казандол.